Колку е безбедна храната во македонските училишта? Што јадат учениците? Овие дилеми се наметнуваат по случаите со салмонела во 6 училишта во Скопски Карпош. Од Агенцијата за храна и ветеринарство веруваат дека редовно се вршат контроли. Контролите во училишните кујни се вршат најмалку еднаш годишно согласно годишниот план за спроведување на инспекциски контроли. Од страна на инспекциските служби на АХВ од почетокот на годинава до сега спроведени се 51 инспекциски надзори во училиштата, од кои 36 редовни, 10 вонредни и 5 контролни инспекциски контроли. Оттаму додаваат дека во изминатава година издале 3 наредби за утврдени неправилности во училишни кујни. Една мерка за едукација, а едно училиште морало да плати и паречна казна. Од почетокот на годинава до крајот на септември, инспекторите спровеле скоро 40.000 контроли во внатрешниот промет, а онаму каде утврдиле недоследности, издале над 3.000 мерки. Решенија за отстранување на утврдените недоследности, изречени се мерки едукација на операторите, а изречени се парични казни, поднесени се прекршочни и кривични пријави за непостапување по наредени мерки за спречување на ширење на заразни болести. Додека пак за храната која ни доаѓа од надвор, според податоците од агенцијата, годинава тие вратиле или уништиле 160 тони увозна храна. Најмногу забранеле влез на пилешко месо од Полска и Италија, скоро 70.000 тони. А потоа следат млечни производи како јогурт, павлака и млеко од Србија, Грција и Босна, каде вратиле скоро 40.000 тони храна.